Во моментов, за да стигнеме до самоодржливост, значи, мораме, недвосмислено е дека мора да не излезат институциите во пресрет во обнова на возниот парк и при тоа со домаќинско работење и одговорно да тековно можеме да ги сервисираме нашите обврски. Затоа многу е важно да сите, ЈСП има обврски, јавното претпријатие има и обврски, но има побарувања и од институции, и од приватни компании. Значи, тука треба и нашите обврски, нашите побарувања кои што се да бидат наплатени, да почнат да се плаќаат редовно, за да можеме ние самите да функционираме. Голем дел, значи, во сервисирањето на нашите обврски имаат приходите од самото претпријатие, кои што мора да ги зголемиме и работиме на тоа да бидат истите зголемени. Тука апелирам и до граѓаните на нивната свесност дека мора да бидат свесни дека мора да ги плаќаат своите билети во автобусите при возењето. И да ги валидираат оние кои што имаат билети, дали се бесплатни или платени, да прават валидации, а оние кои што немаат, да си купуваат билети.